tuoni. Почитувани жители на општина Чашка, добро вечер. Најпрвен сакам да ви ги представам кандидатите за пратеници од ВМРО ДПМН, кандидатот за пратеник Игор Здравковски и носителот на листа во изборната единица број 3, господинот Игор Јанушев. Ние сите вечерва заедно сме собрани да им порачаме дека на криминалите, предавствата, рекетарските мафии и партиското судство им се ближи крајот. Собрани сме да им покажеме дека сето тоа на 15 јули завршува и дека обновата на Македонија доаѓа. Доста е со богатење преку украдење на народни пари. И не мора да одиме подалеку за да го докажеме тоа. Ние имаме чист пример и во нашата општина. Токму во тој контекст сакам да го запрашам градоначалникот како за неполни 3 години успеа да си го збогати својот возен парк во вредност од 30.000 евра. Да не споменувам и дека во време на пандемија, кога илјадници работници ја загубија својата работа и едва ја успеваат да обстојат, тој се поднови со BMW X5-ка. Како го минеме теренот ни целата општина, се сретнуваме со голем број поплаки од народот, кој е оценуван од локалните шерифи на градоначалниот и истиот и он. Исто така се ветуваат работни места во секоја куќа. Затоа сакаме да ви известиме дека сега мета на манипулација се членовите на ВМРО-ДПМН и неутралните гласачи. Се ветува едно исто работно место во 10 куќи. СДС истата тактика ја пробува да ја протне по втор пат со цел да ги надокнади гласовите кои ги изгуби во албанскиот блок. Токму поради тоа ние како ВМРО-ДПМН сакаме да ги предупредиме сите да не подлегнуваат новие ниски удари и лажни ветувања како не би биле изманипулирани и излажани. Бидејќи дента кога ќе гласате за нивните лаги, тие веќе ќе ви се подсмеваат зад вашиот грб за тоа како лесно успеале да ви измамат. А како вели изреката, ако еднаш ве изложе, некој срамот е него. Но ако ве изложе повтор пат, тогаш срамот е ваш. Не дозволувате да бидете дел од овие вториве. Немојте да се качувате на бродот кој веќе тоне. Затоа ве повикувам на 15 јули сите максимално да го поддржите ВМРО-ДПМН и обновата на Македонија и да заокружите број 14 за доброто на сите нас и за доброто на Македонија. Ви благодарам, а сега ќе му дадам збор на кандидатот пратеник Игор Здравковски. Добро вечер и од мене, добро вечер Чашка, добро вечер граѓани на општина Чашка и на останатите околни села кои што и денес имавме чест да ги посетиме. Денес сме тука во срцето на Македонија, сега слушајќи ја химната, на вистина општина Чашка идентификува со многу зборови од неа. Чашка е срцето на Македонија, од тука трга возот на обновата, на Чашка е потребна обнова како никогаш досега. Поминавме неколку села, но секаде се гледа дека народот е изманипулиран и излажен. Денес дознав дека во Јаболчиште требало да има од секоја куќа по еден полицаец. Пред некој ден дознав дека од Велес имало 3 министри за правда и така натаму. Луѓе ветуваат, лажат, а ние само им веруваме и само се надеваме. Нормално е дека надежта последно умира, меѓутоа веќе е доста. Дајте да си ги земеме работите во своји раце, дајте да се исправиме гордо за Република Македонија, за иднината на нашите деца. ВМРО-ДПМН е како партија, како политичка партија која што секојаш застанува на страната на народот. Секојаш има конкретни програми со кои гарантира дека животот ќе биде подобар. И овој пат ќе направиме така, општина Чашка мора да ја вратиме на мапата на живите населени места. Гледаме постојано и селување, гледаме за жал се помал број на луѓе, се помал број на насмевки.
Ние, како политичка партија, не само што се залагаме, туку и се обврзуваме и ветуваме дека ќе го исправиме тоа. Општина Чашка котира многу високо во програмата за обнова на Република Македонија и тука јас, заедно со Зоки, со Игор Јанушев, со Киро Нацков и со сите останати, стоиме цврсто за тоа, меѓутоа, ја бараме нормално и вашата поддршка. Верувам во вас, верувам во Општина Чашка, од тука ќе тргне потопот на сите лаги и манипулации. Ви благодарам да сте живи и здрави на 15 јули со една голема победа, да докажеме дека останувам на срцето на Македонија. Благодарам. Ќе повикувам носителот на пратеничката листа, Игор Јанушев. Добро вечер, Чашка. Добро вечер, драги пријатели. Пред да се обратам, сакам да ве замолам, како и секогаш во оваа кампања која што ја водиме во малку поинакви услови од сите претходно, да се придржуваме до мерките, да стоиме на дистанца, да имаме маски, бидејќи пред се штитиме самите себе и ги штитиме нашите најблиски. Теророт, агресијата, уцените и заканите за жал продолжуваат. Вчера во Делчево бевме сведоци за директен напад кон нашата кандидатка за пратеник од Делчево, господјата Христина Смилевска, беше следена од возило, службено возило на Агенцијата за вработување и имаше извршен вербален напад кон нејзе пред собственото дете. Денес, меѓу посетите кои што ги направивме по околните села овде во Општина Чашка, на излезот од селото Мелница, советникот на СДСМ, господинот Исмаил Ибраимовски, Ибраим Ибраимовски се извинува, кој што доаѓаше во спротивен правец, застана со возилото, Зоран излезе да се извини ради колоната, истиот, верувал или не, после разменети неколку збора, е пријавен во полициска станица за напад. Епа Зоки, пиши на сите нас, како сведоци на настанот, и од тука вака да им порачам. Пазете шо правите, за 10 дена од денеска работите се менуваат. И Зоки, не се секирај, тука сме за се што треба. Ова ќе престане на 15 јули. Овие лаги, вакви местенки, утбршки работи, повеќе нема да има. А сите вие од СДСМ, почнувајќи од Зоран Заев и Лјупчо Николовски, ќе одговарате за целиот криминал што го направивте и што арнисавте државата. Тоа ви го ветуваме, и тоа не за 2-3 или за 5 години, туку во првите 6 месеци од формирањето на владата предводена од ВМРО ДПМНЕ. Ги разбирам. Не ги оправдувам, но ги разбирам. Уплашени се, знаат дека губат и ова што го прават сега се отчајнички потези во немоќ. Буквално, компасот не им е, драги мои, изгубен, туку компасот го немаат. Не знаат, едноставно, народски кажано, кај тераат. Затоа, слоганот позади мене, исправи се Македонио, и одбери обнова. Имаме буквално во тие 360 страни проект обнова, нашата програма. Илјадници проекти за да го подобриме животот на секој еден од нас. Целта со таа програма е да нема буквално граѓанин во Република Македонија, да нема еден од вас од Општина Чашка кој ќе биде незадоволен од тоа што ќе го правиме. А ќе правиме многу. Со многу труд, со многу работа, со многу посветеност. Никој не вика дека ќе биде лесно. Напротив, ќе биде многу тешко, ќе треба мако трпна работа, но ние сме спремни на тоа. Го гледаме предизвикот, знаеме со што се соочуваме, го прифаќаме и редно време е веќе да сватиме дека оваа наша генерација
ќе биде тие што ќе променат насоката во која се движи државата. А не бараме многу. Значи, бараме да имаме нормален, пристоен и достоинствен живот за сите нас. Да имаме прилика кога ќе идеме во суд, кога ќе идеме у болница, кога ќе идеме у градинки или училиште. Да не мора да му се јавуваме на некого, да не мора да бараме врски, да не мора во болница да го бараме докторот за да ни обрне повеќе внимание, да не мора да се јавиме на директорот или градоначалникот за да го запишеме детето во градинка. Сакаме нормален и достоинствен живот. Сакаме живот кој што доликува на секој еден нормален човек. Ништо повеќе, ништо помалку. Знаеме како тоа да го направиме, поседуваме кадар способен тоа да го направи. Се оно што е предвидено во програмата е внимателно анализирано и одбрано. И токму затоа се обрзавме за 20% зголемување на пензиите за секој еден пензионер. Тоа, драги пријатели од Општина Чашка, се 3.500 денари повеќе за секој еден пензионер. Се обрзуваме дека во следните 4 години по формирањето на владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ платите ќе се покачат за 25% во просек. Тоа е се некаде околу 6.500 денари повеќе за секој вработен човек. Мораме да го вратиме достоинството на македонецот. Мораме да го подобриме животниот стандард и мораме да ги подобриме условите во кои ние живееме. Може би за некој падот, односно намалувањето на навработеноста под 10% во овој момент изгледа како мисловна именка. И јас разбирам зошто е тоа така. Бидејќи 3 години, буквално еден клинец не заковаа. И нормално дека луѓето ќе бидат разочарани, апатични и нема да веруваат. Но ние даваме збор дека за 4 години од денеска невработеноста ќе биде под 10%. Дека ќе имаме здравство каде што ќе можеме да отидеме без да ни биде страв да се појавиме во јавна здравствена установа. За земјоделците се предвидени многу проекти. Нема да навлегувам во детали. Зошто? Бидејќи знаете дека секогаш кога ВМРО-ДПМНЕ ветило нешто, ставило во програмата и го давало зборот пред изборите, тоа секогаш се исполнувало. 160 милиони евра секоја година за земјоделците. Но на што е побитно, ќе воведеме механизам каде што секој земјоделец ќе ги добива субвенциите на времено и со тоа ќе може да си планира својата иднина, своите инвестиции, посевот, жнењето и се она што е поврзано со земјоделијето. Она што е од исклучително значење за Општина Чашка, но и за Општина Велес и за целиот овој регион, е автопатското поврзување на Скопје со границата со јужниот сосед. И тоа поврзување ќе оди од Скопје, Велес, Битола, Прилеп, Битола до граница. Тоа е еден исклучително важен проект, кој што во изминативе 30-тина години речи си да немало некој што не го најавил. Но јас давам збор денеска пред вас, дека во следните 4 години ние ќе имаме автопатско поврзување Скопје, Велес, Прилеп, Битола, граница. Многу проекти. Тука имаме програмата, можете слободно да земете и да ја разгледате, кои што ги предвидуваме, за да го подобриме квалитетот на живењето на луѓето. Пред неколку дена на едно новинарско прашање бев запрошан што мислиме ние, односно на што се однесува нашата најава дека ќе се ослободат, односно ќе се преиспитаат сите политички, така да кажам, затвореници. Односно, кои се тие луѓе кои што ние мислиме дека се погрешно во затвор. Е па, драги мои, чест ми и задоволство од Чашка, Општина Чашка, која што дала многу бранители, која што дала многу луѓе кои својот живот го жртвувале за татковината, кои што секогаш биле на браникот на татковината, да порачам дека најголем дел од луѓето, речи си сите, што беа осудени за 27 април, по 13, 15, 17 и повеќе години, за тероризам, замислете, се неправедно во затвор. И после доаѓањето на власт, после 15 јули, ВМРО-ДПМНЕ сериозно ќе се заложи
за овие луѓе кои што не е во ред да бидат затворени за тоа што се во затвор, да се поведе процедура и истите да го видат светлото на денот и да можат повторно да бидат со своите фамилии, со своите жени и деца. Изборот на овие избори, предвремени парламентарни избори, е многу јасен и очигледен. Од една страна, бираме помеѓу криминал, корупција, злоупотреби, лаги и манипулации, и од друга страна, изборот е честност, трудолюбие, работа. Од една страна, изборот се свитка на кичма, распродажба на националните интереси. Од друга страна, враќање на македонското национално достоинство. На крајот на денот се сведува на избор помеѓу Заев и Македонија. Кога изборот е помеѓу Заев и Македонија, мислам дека нема човек во државата кој што нема да одбере Македонија. Затоа ги повикувам буквално сите, и оние разочарани, и оние угнетени, и оние кои што во еден период може би го дали и гласот за СДСМ, да ни се придружат. Да ни се придружат сите обесправени земјоделци, професори и наставници, лекари и медицински сестри, бизнисмените, буквално сите да ни се придружат. Подаваме рака кон секого. Секој проблем заеднички ќе го решаваме. Затоа што на 15 јули мораме да излеземе рано од Савајле, референдумски, сите до еден, и да кажеме доста е. Доста е за се она што видовме во овие 3,5 години. На еден демократски начин, со пенкалото во рака, да кажеме збогу за сите овие застарени политики и политичари. Затоа, драги мои, исправи се Македонио, обновата доаѓа. Да сте здрави и живи, да ни е вечна Република Македонија.